Ученици и граѓани, љубители на велосипедот денеска се собраа во градскиот парк и заеднички продефилираа низ улиците во централното градско подрачје на Кочани, со што го одбележаа 22 април, Светскиот ден на планетата Земја. Дефилето на велосипеди започна од кај улицата Кеј на Револуција до улицата Димитар Влахов кај кружниот тек и потоа се упатија кон браната Градче. Велосипедистите ги поздрави градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски. Сакам да ги поздравам сите овие акции кога нашите сограѓани ги користат алтернативните средства за превоз наместо патничките возила, заради тоа што со тоа ја заштитуваме планетата Земја, го подобруваме нашето здравје и воопшто го јакнеме нашиот дух. А градоначалникот утре ќе биде исто така со велосипед на работно место, ќе дојде на работното место и ве поканувам да заеднички појдеме сите да го тоа споделиме. Градоначалникот Димитровски ги повика сите граѓани да се вклучат во одбележувањето на Светскиот ден на планетата Земја утре, 22 април, да ги остават автомобилите и на своите работни места да заминат пешки или со велосипед.